Аде, од тебе ќе почнеме. Добар си? Кажи, шесто одделение си? Да. Да? И какви оценки имаш? Па не ги земав, болен бев. Аха, добро. Што ќе кажеш сега вака? Ти се оди на училиште? Па ми се оди. А, добро. Ќе поминеш со тројка или со четворка? Па не знам се. Ќе види, единица да нема само, а? Не. Не? Кој предмет ти оди најдобро? Што ти оди најдобро? Па тие другите оценки од пето и четврто. Аха. Сега тие Не, не, ама што ти оди најдобро? Во пето со колку помина во пето? Со тројка. А, браво. Што повише сакаш, математика или историја? Историја. И географија, тоа прашање, значи, друштвени науки. Така, а ова е татко ти, а? Да. Како ти беше името? Сали. Сали? Да. Вие не работите? Приватно, како што гледам. Приватно, ако се снајде нешто. Ако има, ако не, ќе седиме дома, што да. А социјална помош примате? Зимам, ама многу малце. Сега касно ви дојде, дури Па не знам ни дали дошло. пред една недела за ноември, така? Касно. Не, пред две недели. Така? Да. За ноември. Да. Па едниот месец не ни го дадоа, мислам, а? Така мислам, едниот месец ни го кинаа. Зашто, нели, ако ви дадоа за ноември, значи следниот пат за декември ќе ви дадат, така? И така, што да правиме, се тераме сиромаштија полека. Кога има работиме, кога не, седиме дома. Убаво, куќичево, убаво си го. Е, па тоа ми е од државата. Тоа од државата, а? Кога беше резервиста на вежба. Тоа не било без на вежба. Лесна работа. Е, па тогаш два месеца бев на вежба. Тоа било малку страв. Нешто докрпиме за малце, остане за малце, уште нешто остане, не може се. Има, ама добро, куќа не се доправа, вика, стално треба да се работи. Не, здрави. Ама што, една соба само имаме, таа другата не е довршена. Е, па, така. Може нешто да прави. Вие сте мајка на децата. Да, јас сум мајка. Како ви беше името? Ајше. Ајше. Вие работите, одите приватно, не, ти нигде, само дома. Се грижиш за децата, да. Одлично. Да. Да има, зашто да не би отишла, ама не може. Да, значи тука е Борис Милошевски, кој со возилото не донесе. Тука е доктор Јадранка. Инаку доктор Јадранка Георгиевска е специјалист гинеколог во државна болница. Нешто ако треба. Ако треба нешто, она таму е на активна служба. Да. И со нас е и Наташа Левич, инаку магистар, адвокат, и докторката ни е магистар, двете се спремаат да докторираат. Значи, има адвокатска канцеларија, ако некој совет вечерва се сетите да ви даде, повелете само. Е, сега девојчињата не ги представивме. Имаме и две убави девојки со убави плетенки. Како ти е име, злато? Аделина. Аделина? Да. Многу убаво име. Кое оделение си ти? Пето. Пето, браво. Сега ќе појдете од понеделник на училиште, така? Да. Одлично. Сакате во школа да одите? Да. А, да учите. Браво. А вие кое оделение сте? Ти кое оделение си? Трето. И ти си била голема. А кажи ми, како ти е името, злато? Рамиза. Рамиза, што убави имиња имате, ама вие сте поубави од имињата. Така? Добро, значи сите се представивме и јас сум координаторот Драгица Милошевска. Инаку ова е проект, нели, борба против или превенција против трафикинг, нели, она трговија со деца, трговија со луѓе, трговија со девојчиња и момчиња, за сексуална злоупотреба, за Па, ако не имам ја. Да. Да ги исплакнам малку. Не, овие не се плакнат, овие се така, само се става. Да. Е, така. Значи, сега ќе се послужиме, а тука и кафе ќе се послужиме. Добро. Да има, како не. Е, сега со два-три збора ќе ви, адвокат Левич, ќе ви каже некои препораки, на кратко. Повели, Наташа, да. И па еве, Драгица, како што ви кажа, значи, темата на Целта на посетата е да поразговараме во однос на опасностите од трговија со луѓе. Затоа сте слушнале, нели, што значи трговија со луѓе. И целта е да видиме колку сте запознаени со тоа во однос на децата, грижата за децата, дали имате постојана контрола и еден доверлив, убав однос со децата, дали ви се доверуваат кога имаат проблеми, дали секогаш знаете кај се, што се, со кого се. Наравно, значи, кај за нив жртвуваме, ова е наше богатство. Кога излегуваат, дали се тука на улицата во ваш видок? Тука се, двор. Тука се. И у школа ги зимам, ова ми е трето. Кога иде овие двете дели големки се идат нонстоп од сабајле, она две недели од поручек, две од сабајле. Ако не, овој ќе дојде у 2, у 3:30, у 4 иде ја зима. Никогаш сама не ја пуштам. До лани и предлани нонстоп ја отидов. Понекогаш може дрма колонија пешки ќе идам. Во колонија учат? Да. Далеку ли ви е школата? Е, како не колонија, колку станици има? Па 3 километра има. Е. А имате дали? А децата одат пешки? Не, децата со автобус. А, така, ама вие за да ги чекате. Да, за да ги чекаме, ако не па се договориме со комшикиве. Така. Една ќе оди и сите ќе ги... Иначе сами не смеам, ја папаничарка сум. Па ова ми е богатство. Да. За нив, што ќе се напиете? Кисела вода или? Е, може од Кока-Кола. Така. Чеки чаша, кате маса.